Седнувањето на интернет и барањето совет за правилна исхрана може да ве однесе во лавиринт од кој тешко дека ќе стигнете до крајната цел – здравје и превенција на одредени болести. Нутриционистите и лекарите се децидни дека одредени правила за исхрана не секогаш може да се применуваат на секој човек. Индивидуалниот пристап во исхраната и во намирниците кои се внесуваат има големо значење, додаваат тие. Со самата појава на нутриционизмот и развојот на како млада наука, значи, допрва ќе има позитивни ефекти од истата. Така и луѓето се запознаваат со различни комбинации на храна, со правилно комбинирање. Меѓутоа, еве, да спомнам дека и самите информации не секогаш се точни. Значи, некогаш ни се пласираат информации кои што навистина не се точни и не треба сѐ да се зима здраво за готово. Затоа постојат нутриционистите, нормално, за да ве насочат таму каде што е потребно, значи, нели, да се направи еден план спрема вас лично, вашиот биоритам, кој што е исто така многу важен. 24-часовен биоритам на човекот е важен, значи, со неговиот сон, со неговата активност и неговата исхрана. Здравата исхрана е дел од спречувањето на причините за одредени болести, велат нутриционистите. Советуваат и покрај изобилството на различни зеленчуци и овошја, во овој период да се конзумираат само сезонските, зашто тие ги содржат потребните хранливи состојки за подготовка на организмот за зимскиот период.